Примка или клопка е новата театарска представа на Младинскиот театар од Штип, која премиерно ќе биде изведена утре во 20 часот во Дом на млади. Представата е авторски проект на Трајче Кацаров, а е поддржана од организацијата на Хрвати Либертас од Штип. Станува збор за приказна извлечена од социјалниот живот. Оваа представа мислам дека спаѓа во жанрот на комедии и мислам и се надевам дека публиката ќе го најде своето задоволство гледајќи ја, посетувајќи ја и сеќавајќи се на неа, повторувајќи некои од нејзините реплики. Представата ја спремавме отприлика два месеци и сме прилично задоволни од сработеното и се надеваме дека публиката ќе ја прифати со голем интерес. Мојата улога во представата е актерка која што е тргната да ја игра животната улога, односно да ја игра улогата на Ана Каренина, но по патот наоѓа многу пречки кои што ја спречуваат во тоа. Тоа овој пат дојдовме до една кулминација со тоа што овој пат направивме и една театарска представа за млади и веруваме дека како млади на кои што останува светот, ваквата соработка со Домот на културата, со Домот на младите, треба и понатаму да продолжи. Имам чест да го најавам Младинскиот театар на Дом на млади. Ова представува големо задоволство и соработка со Хрватското друштво, а воедно и поставување на анкерите или темелите за младинската глумечка сцена.